Подценувачка, уценувачка и неефикасна. Вака матичните лекари ја коментираат последната мерка на владата да ги наградува оние доктори од примарното здравство кои ќе убедат 70% од нивните пациенти да се вакцинираат против COVID-19. Од Сдруженијето на приватни лекари се децидни. Матичните треба да лекуваат, а не да убедуваат. Ниеден матичен доктор, сите кои што се консултиравме, значи ние имаме групи по кои што споделуваме, нема да направи ништо против волјата на нашите пациенти. Сметам дека оваквата одлука не е издржана, нема да може да се реализира, бидејќи не може ако имате на ниво на држава 38% вакцинација, вие секој матичен да постигне 70%. Значи, над 70% за да добиете нешто условно. Тешко ќе се реализира, многу бомбастично звучи, и сега дури сме ставени во ситуација да се правдаме пред пациентите дека ние такво нешто со сила нема да правиме, дека ниеден нема насилно некој да го тера, мораш дојдеш да се вакцинираш, дека не ја прифаќаме оваквата понижувачка нели понуда. За министерот за здравство мерката била добро скроена и можела да се спроведе. Отиматичните доктори биле во секојдневна директна комуникација со пациентите. Наградата ќе биде еднократна, а оние кои ќе го исполнат условот, парите ќе ги добијат на лето. Кај некој во некои градови дури е веќе постигнат тој процент, 70% од пациентите кои што се прикрепени веќе се вакцинирани, и сметам дека практично оваа мерка која што навистина матичните лекари треба да стават акцент и да во интензивна комуникација со пациентите, макар тоа иницијално било и за друга работа или со друга причина, да пуштат пораката за важноста за вакцинација. Одлуката за стимулација на лекарите од примарното здравство беше усвоена на владина седница по препорака на Комисијата за заразни болести. Финансиска поддршка ќе добијат само оние матични доктори кои ќе имаат 70% опфат на вакцинирани пациенти. Тие ќе добијат по 30 денари по пациент, не само за имунизираните, туку за сите пациенти регистрирани во нивната база. Статистиките на Министерството за здравство покажуваат дека секој матичен лекар има помеѓу 1000 и 2500 регистрирани пациенти, што значи дека оние кои ќе го исполнат условот и ќе убедат 70% да се вакцинираат, би можеле да добијат помеѓу 30 и 75.000 денари. Досега во Македонија близу 800.000 граѓани се целосно вакцинирани, а 70.000 примиле и трета бустер доза.